Во Давос денеска започнува светскиот економски форум, во кој што ќе ги собере светската бизнес елита. Тоа е главна тема кога се работи за светските настани, можеби денеска до недела се случува овој економски форум. Што се очекува токму од Давос? Практично Давос како светски економски форум ќе те поправам, ја собира светската политичка елита, бидејќи состојбата во светот така они велат, а и не може заклучиме алармантна. Зошто? Бидејќи имаме конфликти, сериозни конфликти, два официјално и уште неколку во најава. И овој Давос ке помине во духот на тоа, а враќање на довербата се вика овој светски економски форум. Интересно е дека може заклучиме тука дека ќе присуствуваат, нели, оние представници на западните сили. Од сад тоа ќе биде Джим Кери, практично се извинам, поранешниот председателски кандидат кој од некаде го извадија и кој треба да ја застапува демократската партија на Бајден, односно Соединетите Американски држави, ќе биде Макрон, не знам Шолц дали треба да... Блинкен, секако. Русите нема од Русија да дојде никој, што само покажува на какво, до каде е дојден светот, кога на овакви некои форуми, каде што се одлучува за еднината на светот, се собира една елита, додека другата ја нема, нели? Ке има и представник од Кина, мислам дека и председателот Си Джипинг ќе дојде сега, и тоа не е толку важно. Важно е дека Светскиот економски форум е во духот на тоа враќање на довербата се нарекува, но и таму, како велат, просто до сега ги слушавме оние opinion makers во светот, овде кога се собираат луѓето кои на англиски ги нарекле decision makers или оние кои треба да одлучат за судбината што ќе оди понатаму. А што е проблемот во моментот? Ве имаме Украина, ја имаме Газа и Израел, каде што имаме две отворени војни. Ти рече во вестите 100 дена војна меѓу Израел и палестинците, најдолга во нивната историја на меѓусебни судири, што само укажува докаде е дојдена целата работа и дека Израел не го порази Хамас толку лесно како што очекуваше, особено што почнува полека да се вовлекува и Хезболах од Либан и хутите кои се исто така актуелни во моментот, а тоа е јеменските хути кои се многу радикални и многу порадикални од Хезболах. Ги има околу 120.000 некои се проценки, кои еве влегоа во отворена војна со САД и Британија, поради геостратегијата каде што се наоѓаат на влезот во Црвеното море, од каде што поминува 20%, така велат барем, од светската трговија со светската трговија, па и нафта и се она што треба. Таму има една воена база и Израел која затвори поради овие конфликти, затоа и се вмешаа САД и Британија. Еве секојдневно слушаме 3 дена веќе стрелање врз позициите на хутите. Од друга страна хутите се, повторно ќе кажам, според западните медиуми доста по-лојални на Иран од што тоа се Хезболах, а Хезболах знаеме како функционира, така да тука полека се отвара еден поголем, може да дојде до еден поголем фронт кој дури со својата бруталност може да ја застапи, да ја потисне и војната во Украина. Еве го гледаме тука на картата, тоа е ТИС, таа израелска војна база која е сега евакуирана бидејќи има, нели, САД и Британија се вовлекува во целата приказка. И сега тука имаме еден отворен конфликт во Украина, продолжува војната, каде што почнавме секојдневно некако зад очите на јавноста да слушаме дека се гаѓа Киев, од друга страна Украина стрела врз Белгород, градот во Русија, и таму трае отворена војна. И сега она што би го издвоил како главно е и ова што се случи во Тајван изминатиот викенд, каде што победи владеачката гарнитура на Тајван, која нема компромиси во тоа дека Тајван треба да биде независна држава, дотаму што и американскиот председател Джозеф Бајден излезе и рече дека сад не ја подржуваат независноста на Тајван од Кина, туку го гледаат Тајван како дел од Кина, што според многумина и според мене значи дека Бајден е свесен дека трет фронт на Соединетите Американски држави не му треба. Бидејќи Украина таму помагаат, Израел таму помагаат, ова со хутите полека се шири, ако се отвори и Хезболах фронтот во Израел, може да дојде до сериозна војна, бидејќи тоа ќе се вмешаат и овие
како што, земји како што се Јордан, па може би малку и Турција, бидејќи гледаме дека е се тоа на арапско-израелска војна. И сега, ако не дај Боже дојде и до некакви воени игри околу Тајван, Соединетите Американски држави, пред се во предизборието, не знаеме колку би имале капацитет се ова да го издржат. Оттаму и оваа изјава на Бајден, кој рече дека не го подржуваат, не ја подржуваат независноста на Кина, бидејќи председателот кој сега победи е прилично одлучен Тајван да оди кон својата независност, наспроти другата партија која загуби, која сметаше дека треба да има поблиски односи Тајван со Кина и да се оди на онаа варијанта Тајван е неотуѓив дел од кинеската држава и да се направи една држава два системи по урнекот на Хонг Конг, кој британците го дадоа и Макао кој португалците го предадоа на владата во Пекинг. Значи, ние сега во моментов имаме страшни геостратешки поместувања. Не би сакал да зборувам за она што се случува во Африка. Ако ја видите картата, Јемен се наоѓа на едната страна, на другата страна е Судан, каде што, иако, нели, овие се у Азија, овие се у Африка, тука е Црвеното море и тука може да дојде до сериозни конфликти, особено што таа воено пристаниште во Судан, кое карши Јемен, практично е руско, ќе подсетам дека таму имавме, зимовска зборувавме за влезот, нели, граѓанска војна, воен пуч, и тоа е цел еден, би рекол, фронт кој на Западот никако не му одговара, особено што овој шиитскиот дел, јас зборував и прошлиот пат, Иран како држава на шиитскиот ислам ги подржува овие држави до Јемен, и Јемен се шиити, една секта на шиитските муслимани, тоа се вика така наречен шиитски срб кој оди од Иран преку Сирија, Ирак, и доаѓа, нели, доаѓа до Јемен долу. Така да овој светски економски форум веројатно ќе има за задача да видат што ќе прават понатаму, бидејќи војната не води никаде. Во случај да не беше сликата ваква каква што е, стандардно за што би требало да се зборува на светскиот економски? Па економските теми, но за жал засенати очигледно. Па сега, знаеш, се постава прашање дали економијата предизвикува војни, ја предизвикува политиката да направи војни или политиката ја предизвикува економијата да направи војни. Значи, све но и војната влијае врз економијата. Па да, или економијата влијае врз војната. Сега, така. Тоа е еден круг кој се врти во секој случај. И ова што се случува во Црвеното море, кај што се хутите и каде што Британија и САД ракетираат позиции на хутите, е повторно економија, бидејќи тие се попречени бродови таму да ја прават светската трговија, бидејќи светските бродски компании, најголемите 4 бродски компании, сега не може да поминуваат преку Суетскиот канал да го кратат патот, туку треба да преминат целата Африка, од кај Јужна Афричка република, на кај рогот на Африка и да дојат од другата страна. Тоа е губење време и трошок. Не само губење време, ќе ги зголеми цените на транспортот, што значи цените на производите што ние ги конзумираме, а пред се нафта која се пренесува така. Така да ми се чини, а ако земем во предвид дека и ова со Русија и санкциите кои се случуваат, Европа буквално сега е, има проблем со енергенција, особено со нафта, бидејќи од Русија не може да ја зима нафтата, доколку вие ова биде попречено патот и мора да кружат, ќе се зголеми и цената на нафтата и може да дојде до недостиг. Ми се чини дека Светскиот економски форум ќе треба до недела да одлучи како ќе игра понатаму, бидејќи Европа повторно станува жртва на целата оваа приказна. Таа и натаму не е обединета, бидејќи на некој начин гледаме дека не успева добро да се снајде во целава состојба. А од друга страна, гледаме Блискиот исток, дека станува се по-козистентен кога е во прашање ова што се случува во Газа. Значи, иако не јавно, сепак и Јордан, и Египет, и Турција, и да не ги набројам другите држави, не гледат баш благонаклоно кон оваа израелска офанзива која се случува во Газа. Од друга страна, Израел обвинува дека Хамас сака да ја прошири војната на западниот брег, каде што е Фатах, партијата која е поумерена од Хамас, но сепак го тоа стравува Израел. Од друга страна, Хамас ги обвинува израелците дека тие сакаат да го дестабилизираат западниот брег. Светот се наоѓа во малку фали да дојде до целосна војна и сега
едно од може би главните поенти на овој светски економски форум би требало да биде да се договорат големите како понатаму. Е сега тоа што нема представници од Русија ми се чини дека е малку ми дава песимизам во тоа што ќе се договорат, бидејќи на крајот на криштата без учество на Русија во овие глобални самити, а тие нема да можат да се договорат ништо. Да, и сами со себе не можат да се договорат. Да, па ми они ќе се договорат меѓу себе, но другата страна кога која каква и да е, колку и да е сатанизирана, колку и да е во право или да не е во право, и на крајот на криштата слушавме 2 години дека Русија е на колена, ова било, она било, но очигледно не, и очигледно Русија и како треба да се прашува. Јас мислам дека додека не седне Западот и Русија на една маса и не се договорат како треба да прави, ова се ќе биде, само ќе пука тензиите ни светот по шавови, таму каде што најмалку е, како велат, каде што е најтенко ќе пука, а еве тенко беше во палестинското прашање, тенко е ова со Јемен, имаме и може би и Курдското, ако дојде до тоа. Балканот не е имун на целата оваа приказна неслучено. Имаме и кај нас тука воведување на воени рокови, воен рок задолжителен во регионот. Имаме Република Српска која сака да се отцепи од Босна и Херцеговина. Имаме Косово кое оди на патот кон независност, веќе од друга страна Србија се буни. Го гледавме Вучич какви има можеби некакви протести. Се на се оваа зима ќе биде жешка, а пролетта веројатно уште пожешко. Да, останува слободен печат со своето будно око да ги следи сите светски случувања и секако ќе ги покажеме нашите гледачи да го следат сајтот и да го читаат весникот за сите светски настани кои што ги пренесуваме. И само за крај морам да кажам, бидејќи е тоа интересно, имавме за викендов една изјава, неслучена изјава на Доналд Трамп, човекот кој ја комуницира со медиумите, кој е фаворит на да биде кандидат на републиканската партија за претседателските избори во ноември, иако е попречен од многу законски спречки, сепак се очигледно е прилично одлучен да биде пак повторно да биде реизбран за претседател, изјави дека кога ќе дојде нели на власт првин ќе го санкционира Бајден и неговото семејство, но вчера даде една изјава и рече јас кога ќе станам претседател сите војни ќе запрат, зошто бидејќи добро ги знам луѓето и актерите во овие војни, така да ќе знам што да им кажам за да запра војната во светот, што дополнително дава еден, би рекол, една жештина во наредните месеци, бидејќи ќе подсетам, во САД ќе има избори, а кога во САД има избори, тука се одлучува на некој начин судбината на светот, бидејќи САД и натаму се политичка и економска држава со политичка и економска моќ во светот. Благодарам, Андонович. Сите посакуваме војните во светот да престанат, а ние продолжуваме почитувани со нашите содржини. Подсетувам за оние кои што подоцна се вклучија. Наш прв гостин за денеска е министерот за локална самоуправа Аристо Пенов. Со него ќе разговара мојата колешка Сонја Таневска.